Дневникот на регионалната телевизија од ваќе гледате. Одржан состанок на Сдруженијето на сметководители од Охрид. Охрид домакин на престижната програма Midpoint. Дрворедот на туристичка се заменува со нов. Републичкиот сојуз за безбедност во сообраќајот на патиштата со совети за безбедно патување во лето. Изложба на плакати со пораки за лицата со попреченост. Во Дневников обичајно избори на вестите од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Надминување на разликите во цената и квалитетот на услугите помеѓу давателите на сметководствените услуги. Охрид домакин на престижната програма за развој на филмски проекти Midpoint. Земјотрес од 6,2 степени според Рихтеровата скала погоди делови од Грција и Турција. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. На иницијатива на повеќе членови на Сдруженијето на сметководители од Охрид, беше одржан состанок на Сдруженијето со цел истите да бидат запознаени со примена на тарифникот за вршење на книговодствени услуги, кој го донесе Институтот за сметководствени работници со цел надменување на разликите во цените и услугите и заштита од нелојалната конкуренција. Надминување на разликите во цената и квалитетот на услугите помеѓу давателите на сметководствени услуги, но и решавање на проблемот со нелојалната конкуренција е целта на применување на тарифникот за вршење на книговодствени услуги кој го донесе Институтот за сметководствени работници. На овој начин ќе дојде до избегнување на оние лица кои водат сметководство на црно, ајде да употребам таков термин, да тие луѓе нема никаква обврска спрема клиентите своји и утре ако настани некоја штета, тие нема никаква одговорност. Додека ние, кои сме регулирани, кои сме согласно законот конституирани, ја носиме сета одговорност. За да се стекнеме со лиценца за работа, ние треба да депонираме полиса на осигурување од 20.000 евра. Кузмановски додава дека со мало пролонгирање тарифникот би требало да се применува од 1. јули. Ние се надеваме дека ќе се реши. Зато што овие лица веќе не може да добијат лиценца за работа, ако не се со соодветна квалификација, не се регистрирани како овластени сметководители во институтов и така натаму. Значи, ќе се решат најголемите. И што е најважно, ќе бидат заштитени и нашите комитенти, односно ќе бидат стопенствениците заштитени од таа работа. Не се работа само за сметководител како сметководител, него е и заштита на нашите комитенти. Затоа што ако некој неквалитетно ја врши работата и тоа му предизвика некоја штета на нашиот комитет, кој ќе ја плати таа штета? Се надеваме дека истиот ќе даде позитивни резултати и во насока на заштита на работодавците и на сметководствените работници, додава Кузмановски. 23 млади сценаристи, продуценти и режисери од повеќе земји. Во наредните 5 дена во Охрид имаат можност да соработуваат со филмски експерти од цела Европа во рамките на програмата Midpoint, која важи за едно од водечките европски програми за развој на филмски проекти. За прв пат во Охрид се одржува престижната професионална програма за развој на филмски проекти Midpoint. 23 млади сценаристи, продуценти и режисери од повеќе земји во наредните денови ќе имаат можност да соработуваат со филмски експерти од цела Европа, но и да разработуваат проекти во круцијалната фаза на развој на самите идеи, кога се уште може да се доработи на креативниот и сеопфатниот дел на самите проекти. На овој воркшоп е конципиран на начин... Работата, принципот на работа во текот на овој воркшоп е да има индивидуални сесии на учесниците и работа на нивните конкретни сценарија, каде што тие добиваат инструкции во однос на сите сегменти од развојот, како на креативните аспекти, така и на оној финансиски и продукциски делот. Развојот на проектите. Финскиот проекта за... Работилницата во Охрид ќе придонесе за континуиран развој на стратегијата за едукација на филмските професионалци и за промоција на македонската филмска продукција надвор од државата. Ова ги потврдува нашите заложби, пред се заложбите на Агенцијата за филм, континуирано покрај поддршката во однос на финансирањето на филмските проекти, континуирано да работиме и да ја развиваме стратегијата за едукација на филмските професионалци, што е многу значајно при создавањето на нови филмски дела,
многу значајно од аспект да се создадат квалитетни филмски дела, потоа од аспект да бидат видени и на што повеќе надвор од границите на Република Македонија, да бидат присутни на што повеќе филмски фестивали и секако прикажувани во што повеќе киносали. Дел од меѓународната програма на Мид Поинт и македонскиот проект на режисерката Косара Митик и продуцентот Корнелија Ристовска, додека учество на работилницата во Охрид, обезбедија уште три македонски проекти, и тоа Изгубениот син на пашата на сцената Абдули и Газмент и Заири, Лето со Силвија на Андреј Волкашин и Јелена Станишева и Снежана на крајот умира на Христијан Ристевски и Симеон Дамевски. Работилницата во Охрид е прва од двете предвидени за оваа година. Следната ќе се одржи во октомври во Прага, каде на младите филмски работници ќе им се придружат и експерти од други области, со што ќе биде заокружена оваа генерација режисери и сценаристи. Владата на Република Македонија, која што се наоѓа на југоисток на Европа, изгледа е подготвена да го реши споро зимето кој се влече 20 години, пишува германскиот вестник Тагес Цајтунг во своето денешно онлайн издание. Според вестникот, Македонија во НАТО би можела да влезе со провизорното име од Обединетите нации ФИРОМ. Германскиот вестник Трагеш Цајтунг објави подолга сторија за Македонија каде се обработува суштината на спорот на земјава. Прашањето кое што го поставува Трагеш Цајтунг е дали Македонија може да се нарекува себе си Македонија, затоа што Грција го негира ова. Владата во Атина ги блокираше сите обиди оваа поранешна Југословенска република да стане членка на Европска унија и НАТО. Грција се плаши дека земјата со име Македонија ќе бара територија од северната грчка провинција Македонија, пишува вестникот, според кој поранешниот премиер Никола Груев дотурил масло на огнот кога во рамки на проектот Скопје 2014-та поставил споменик на македонскиот крал и грчки национален херој Александар Македонски. Вчера во Брисел македонскиот министер за надворешни работи Никола Димитров започна нов обид неговата земја да стане членка на Европската унија. Во среда тој сака да се сретне со грчки владини представници и да понуди добро соседство. Грчката левичарска влада на Сириза гледа причини за оптимизам затоа што националистичките кругови околу Груевски ја загубија моќта во Скопје, смета вестникот. Сега останува прашањето како земјата со 2,1 милиони жители да се вика во иднина. Германското министерство за надворешни работи ја нарекува ПРМ. Соединетите американски држави и Обединетите нации ја користат кратенката ФИРОМ. Двете кратенки значат поранешна Југословенска република Македонија, се вели во текстот на Трагеш Цајтунг, а пренесува дописникот на МИА од Берлин. Авторот на текстот пишува дека постои друг предлог како Горна Македонија, но грчките представници предупредуваат на преголемо забрзување при решавањето на спорот, а Димитров се надева дека во текот на следните месеци страните би можеле да се договорат. Тогаш би требало да биде организиран референдум на кој македонците ќе треба да се согласат со новото име на нивната земја. А како што наведува вестникот, доколку влезот во НАТО трае предолго, тогаш Македонија би можела да влезе со провизорното име од Обединетите нации ФИРОМ. Нема интеграција во НАТО и Европската унија без решение зимето. Се пораките како од официјална Атина, така и од Брисел, непосредно пред утрешната средба на министерот за надворешни работи на Македонија Никола Димитров со грчкиот колега Никос Козиас. Продолжуваат надписите во грчките медиуми за притисокот Македонија да влезе во НАТО под референца каде се додава дека новата влада е подготвена за промена на името со цел влез во НАТО. Непосредно пред утрешната средба на министерот за надворешни работи на Македонија Никола Димитров со грчкиот колега Никос Козиас, од Атина пораки дека нема интеграција во НАТО и Европската унија без решение за името, пренесуваат грчките медиуми. Овие пораки со поддршка од најпопуларната грчка опозицијска партија Нова демократија. Прашањето за името на соседната земја мора да биде решено на заемно прифатлив начин, а тоа е решение со кое што Грција ќе се согласи. Додека вакво решение не биде најдено, не може да стане збор за каква и да е промена на политиката од Букурешт, која што резултираше со едногласна одлука на НАТО. Ова политика има поддршката на мнозинството Грци и политички сили во парламентот, се вели во соопштението на одговорниот за надворешни работи на Нова демократија Јоргос Комуцакос. Телевизија Скайпак информира дека фокусот на утрешната средба за Атина ќе биде во насока на формирањето на генерална формула за подобрување на билатералните односи, што подоцна би можело да придонесе за решение за името, додека пак солунскиот вестник Македонија информира дека грчкото министерство за надворешни работи веќе прави стратегија во однос на евентуалниот притисок нашата земја да влезе во НАТО под време на референца.
со новиот закон за јазици кој го договориле СДСМ и ДУИ, собраниските и владини седници ќе се водат и на албански јазик. Ова го потврди синока високиот функционер на ДУИ Теута Арифи во своето гостување во емисијата на телевизија Арт. Тетовската градоначалничка и висок партиски функционер на ДУИ Теута Арифи во своето гостување во емисија на телевизијата Арт вели дека СДСМ и ДУИ го договориле новиот закон за јазици, според кој собраниски и владини седници ке се воделе на албански јазик. Запрашана дали ги решиле прашањата за официјална употреба на албанскиот јазик со нивниот партнер, Арифи истакна. Кој парламентари Талат Џафери шиплет ветам гјат комуникимит ме депутетет ЕВМРО ДПМНС. Те селет пархир та вртетес е њојн ата ветам си депутет е јо си кретар ковенди. Е кени зидур чешје не продормит зиртар та гјус шипе ме партнерин тувај. Po, до ме тан кјо ш пјесе марвешјес ќе кеми под подорими на гјус, на лиѓен под подорими на гјус, парашијет е да утхеќе парламентит на гјун шипе. Do me thënë, kur ligji do të vi në parlament dhe kur do të aprovohet nga parlamenti, normalisht që krye parlamentari do mund të uthejsua seancat në gjuhën Shqipe, ashtu si qeveritarët në seancat të qeveris. Do të mund të apërdori në gjuhën Shqipe, kjo është pjesë e propozimit dhe e ligjit për gjuhën për cilin kemi marveshje. За сега нема други детали околу законот за јазици, освен озаконување на водењето на седниците на албански јазик. Останува отворено прашањето дали ДУИ ќе добие двојазичност на целата територија или Ахмети ќе се задоволи со помалку одстапки. Функционерите на ДУИ веќе не спомнуваат униформи на албански јазик, ниту пак менување на банкнотите. Дрворедот на булеварот Туристичка се сече поради староста, вели директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец, како одговор на реакциите од граѓаните. Таа најавува дека на местото од старите дрвја ќе се засадат нови од сортите јасен и јавор. Се сече дрворедот на булеварот Туристичка на влезот во Охрид. Граѓаните реагираат и прашуваат зошто во пресрен на летните горештини се сечат дрвјата и се уништуваат сенките. Од јавното предпријатие Охридски комуналец објаснува дека сечењето на дрвјата се прави поради тоа што тие се стари, а нивните корени ги уништуваат тротоарите. Стариот дрворед е постар од 30 години. Истиот беше оштетен во однос на стеблото. Имаше доста суви гранки, искривени на едната или на другата страна, односно нема правилна форма и оформена крошна, ниту пак стебло кое што може да личи на дрворед према она што сега се обнови долниот дел, односно патеката за велосипеди и пешечката патека. Оттаму најавија дека наместо старите ќе се садат нови дрвја. За таа цел ние набавивме нови дрва, од типот на јасен и јавор, така да тие два сорти на дрворед ќе бидат украс на тој дел, на тој потек на булеварот Туристичка, односно на самиот влез на градот. Инаку, деновиве на овој потек на булеварот Туристичка активно се работи на асфалтирањето на тротоарскиот дел. Во пресрет на летните одмори, кога се зголемува и фреквенцијата на сообраќаот, Републичкиот совет за безбедност во сообраќаот на патишта со препораки до возачите. Периодот на летните одмори официјално почна. Топлото сонце, песочните плажи, високите планински врвови и ладот под густата дабова шума се само дел од предизвиците поради кои со нетрпение чекаме да седнеме зад воланот и да се впуштиме во летната авантура со најблиските. Фреквенцијата на автомобили и зголемениот интензитет на сообраќај овој период од годината барат одговорност. Од Републичкиот совет за безбедност на сообраќај на патишта со препораки до возачите. На прво место е техничката проверка на автомобилот, превентивна техничка проверка во станиците за технички преглед и редовен сервис со овластен сервисер. Особено важно за безбедноста на сите учесници во сообраќајот и на сите патници кои се во возилото со вас е да патувате во раните утрински часови одморени и наспани. Долгите патувања, гужвите и високите температури предизвикуваат замор, па затоа најдобро е да бидете добро одморени и свежи додека го управувате автомобилот. Конзумирајте повеќе течности и почесто одмарајте. Не возете повеќе од 3 до 4 часа без паузи колку и да се чувствувате одморено. Менувајте се со останатите возачи во автомобилот, напремногу долг
долги и напорни возења, препуштете го воланот на оној кој е најподготвен за возење во моментот. Практикувајте да ги запознаете пријателите и семејството со планот на патување за да имаат увид во планираната временска линија и да се подготвени да реагираат во итни случаи и секако проверувајте ја временската прогноза како за деновите за местото каде ќе го минете одморот, така и за местата низ кои минува патот. Подгответе се за патот соодветно на предвидените временски услови. Почитувањето на сообраќајната сигнализација и сообраќајните знаци е основно правило за безбедно управување со возилото. Брзото возење алкохолот се водечки причини за предизвикување сообраќајни незгоди со фатални последици. Затоа прилагодете ја брзината на условите на патот. Во секое патување најважно е да стигнете до саканата дестинација здрав и жив, се вели во сообщението на Републичкиот совет за безбедност на сообраќај на патишта. Утре во Црквата Свети Еразмо ќе се служи празнична вечерна богослужба по повод празникот Свети Еразмо Охридски. Дебрско-Кичевската епархија ги известува своите православни верници дека на 14 јуни во среда во манастирот Свети Еразмо во Охрид со почеток во 19 часот ќе се служи празнична вечерна богослужба по повод празникот Свети Еразмо Охридски, на која ќе чиноначалствува неговото високо преосвештенство митрополитот Дебрско-Кичевски и администратор австралиско-сиднејски господино Тимотеј. На 15 јуни во четврток со почеток во 9 часот ќе се служи Света архиерејска литургија на која ќе чиноначалствува неговото високо преосвештенство митрополитот Дебрско-Кичевски и администратор австралиско-сиднејски господино Тимотеј. Дебрско-Кичевската епархија ги повикува сите свои верници на заедничко прославување на овој празник. Поради постоење на основно сомнение дека сториле кривично дело царинска измама под член 278а од кривичниот законник, Царинската управа на Република Македонија до основното јавно обвинителство Гевгелија поднесе кривична пријава против лицето АА од Охрид. Една кривична пријава до основното јавно обвинителство Гевгелија е понесена против лицето АА од Охрид во својство на одговорно лице во правно лице и против правното лице поради постоење на основано сомнение дека сториле кривично дело царинска измама по член 278а од кривичниот законник. Пријавените во текот на 2014, 2015, 2016 и 2017 година дали лажни податоци за стоките при увозно царинење, ако и влијаат на пресметките на износот за плаќање на царина и други увозни давачки. За потребите на пријавеното правно лице на 3.1.2013 година до Царинската управа на Република Македонија поднесено е барање за издавање на задолжителна тарифна информација. Согласно барањето, Царинската управа издаде задолжителна тарифна информација со рок на важење од 3 години. Во постапката на увозно царинење на стоките за потребите на пријавеното правно лице на македонските царински органи им приложиле царинска декларација со лажна тарифна ознака, иако располагале со задолжителна информација за правилната тарифна ознака со намера да избегнат делумно плаќање на царинските давачки. Царинската управа изврши дополнителна пресметка за евидентирање на царинскиот долг во износ од 1.151.005 денари и го задолжи увозникот да ги доплати избегнатите давачки. На 12 јуни во полициската станица во Охрид бил задржан 48-годишниот АП од Корча, Република Албанија, кој предходно бил лишен од слобода на граничниот премин Кјафасан по издадена меѓународна потерница. Истиот ден лицето е изведено пред Основниот суд во Струга, каде му е изречена мерка притвор во трајање до завршување на постапката за екстрадиција. Веднаш потоа од страна на полициските службеници е предаден во казнено поправната установа затвор во Охрид. Тематска изложба на плакати, изработени од 30 на млади луѓе од целиот свет, беше поставена пред учесниците на работилницата за подобрување на услугите за лицата со попреченост која се одржа во Охрид. Гере Трипков, од Сдруженијето на графички дизајнери Плак Арт, истакна дека целта е преку пораките да се подигне свесноста кај луѓето за оваа ранлива категорија. Потребите на лицата со попреченост низ тематски приказ на плакати беа изложени за време на работилницата за подобрување на услугите за лицата со попреченост која се одржа во Охрид. Гере Трипков од Сдруженијето на графички дизајнери Плак Арт истакна дека плакатите се дело на млади дизајнери со цел подигнување на сензибилитетот на граѓаните за ваков вид на теми и овозможување подобра интеграција на луѓето со попреченост. Овде се представени 80 дела на
учесници на 8-миот конкурс кој се одржа пред 2 години. Темата беше Enabled for Disabled или сите за луѓето со попреченост. Меѓу нив имаме и ги имаме и наградените плакати. Овие плакати се на учесници од повеќе од 25 или 26 земји и има учесници од сите континенти. Трипков истакна дека со оглед на тоа дека на работилницата има три таргет групи на луѓе во кои се вбројуваат лица за со попреченост, невладиниот сектор и меѓународниот фактор, имаат позитивна реакција од сите. Пораките се чисти, бидејќи се работи за пораки кои ги работат младите плакатисти широм светот, студенти, со чиста мисла и прецизна, точна порака, која мислам дека делува на сите од нас брзо и во истиот момент и длабоко останува во сеќавање. Постои интерес ова изложба да биде прикажена и на други настани, додава Трипков. Нов успех за теквондистите од ХВА ранг и ТФ Лескоец од Охрид. Тие викендов учествуваа на силниот меѓународен турнир Romania Open 2017, од каде се вратија со 3 златни, 1 сребрен и 2 бронзени медали. Во романскиот град Орадеа, минатиот викенд се одржа меѓународниот А-класа ИТФ турнир Romania Open 2017, кој е најсилен завршен турнир за оваа пролетна надпреварувачка сезона. На овој престижен турнир зеде учество и клубот Хваранг ИТФ Лескоец Охрид, кој настапи со 5 надпреварувачи. На овој турнир надпреварувачите од Хваранг ИТФ ги одмерија силите со представници од 10 земји од регионов, од Романија, Бугарија, Србија, Босна и Херцеговина, Унгарија, Австрија, Молдавија, Чешка, Словенија и Македонија. На овој надпревар, како и на секој А-класа турнир, беше присутно раководството на ИТФ, генералниот секретар Ким Сунг Хван, благајникот Ким Чол Гју, подпредседателот мастер Марио Богданов и гранд мастерот Ким Унг Чол Црн Појас 9-ти дан. Представници на Охридскиот клуб под водство на Маријан Чо Лазарески Црн Појас 4-ти дан, поранешен светски вице-шампион, беа Давид Крстески, настапи во три дисциплини: форми кадети, борби кадети и специјални техники кадети. Марио Крстески настапи во две дисциплини: форми кадети и борби кадети. Божидар Димитриевич настапи во две дисциплини: форми кадети и борби кадети. Филип Трифуновски настапи во три дисциплини: форми кадети и борби кадети и специјални техники кадети. Христијан Митрески настапи во две дисциплини: форми кадети и борби јуниори. Повторно, како и секој турнир, имаме по некој надпреварувач кој не изненадува пријатно и не прави да се чувствуваме горди како македонци. На овој турнир најголемото изненадување ни го приредија Марио Крстески и Филип Трифуновски. Марио Крстески зеде злато во форми, а во борби беше оштетен од судиите во финалето, иако беше драстично подобар од својот противник, се закити со сребрен медал и со тоа му беше скратена можноста да се закити и со пехар за најдобар кадет. Филип Трифуновски својата супериорност ја демонстрира во специјални техники, кој во конкуренција од 17 кадети го освои првото место и се закити со злато. Иако ова му беше првпат да се надпреварува во оваа дисциплина, додека во борби се закити со бронза. Божидар Димитриевич очекувано го зеде златото во борби и со тоа го потврди својот квалитет, кој ни го покажа во Лјубљана, каде даде 2 нокаути со вртен удар и беше запишан во листата на нокаутери на 13 години. Давид Крстески на овој турнир стигна до полуфинале и се закити со бронза, но овој пат беше видливо преморен и не можеше да го даде својот максимум. Христијан Митрески на овој турнир исто беше преморен од претходните надпревари кои ни дојдоа набрзо, а што току влезе во најтешката јуниорска категорија и за жал не успеа да се закити со медал, велат од клубот Хваранг ИТФ Лескоец Охрид. Оттаму додаваат дека се презадоволни од настапот и покрај тоа што пред почетокот биле скептични дека ќе освојат некој медал, бидејќи бил видлив уморот кај нивните надпреварувачи од претходните надпревари. Како и секој пат, така и овој пат, најзаслужен за успехот на теквондистите е нивниот генерален спонзор, до кого јавно се заблагодаруваат и ветуваат дека и војнина ќе го рекламираат гордо и достојно.
Во продолжение на дневникот следува временската прогноза. Променливо и нестабилно време со локални врнежи од дожд со променлив интензитет и проследени со грмежи се најавуваат од утре попладне. Утре доцна попладне и во вечерните часови на повеќе места ќе биде нестабилно со пороен дожд и грмежи, особено на западот од земјава, а локално се очекува процесите да бидат поинтензивни. Повремени врнежи ќе има и во текот на ноќта, како и во четврток предпладне, а преку денот облачноста ќе се намалува. Позначителен влажен бран се очекува и во сабота попладне. За време на викендот ќе дува засилен северен ветер и ќе има значително намалување на дневната температура. Почитувани на регионалната телевизија Одва, го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на Одва телевизија.